Вториот дел од енергетскиот или транспортно-енергетскиот домен треба да се гледа во организирањето и првите приоритети на Министерството за транспорт и врски. Ова го поставувам како политичко и безбедносно прашање, бидејќи во овој момент се исцртува една политика, според нас, на формирање на енергетско-транспортен коридор на Северна Македонија, или користење на Северна Македонија како енергетско-транспортен коридор на Српскиот свет за излез на Медитеранот, а сметаме дека безбедносната компонента и интересот на Северна Македонија е, напротив, градење на својата енергетска, заедно со безбедносна стабилност во рамките на европските и евроатлантските одбранбени политики.